Свети маченик Јулијан Тарси бил од благородно сенаторско потекло. Живеел во Тарски Ликиски, а пострадал во времето на царот Диоклицијан. Иако имал само 18 години кога бил подложен на измачување за верата, светиот Јулијан бил веќе доволно воспитан и утврден во христијанското благочестие. Цела година го водел царскиот наместник со себе од град во град, мачејќи го и наговарајќи го да се одрече од Христа. Мајка му на Јулијан оддалеку го следела својот син. Кога наместникот ја фатил, ја испратил да го посоветува својот син да се одрече од Христа. Траа три дена му зборувала во самицата на својот син с противни совети, учејќи го и храбрејќи го да не падне со духот, ами со благодарност на Бога и со смелост да оди во смртта. Тогаш мачителите го зашиле Јулијан во вреќа со песок и со шкорпи и змии, па го фрлиле во морето, а и мајка му умрела од мака. Неговите мошти ги исфрлиле брановите на брегот и верниците ги пренесле во Александрија и чесно ги погребале во 290-та година. Подоцна, тие мошти биле пренесени во Антиохија. Самиот свети Јован Златоуст подоцна држел пофална беседа за светиот маченик Јулијан. Од устата на маченикот, рекол Златоустиот, исходеше свет глас и заедно со гласот се излеваше светлост појасна од сончевите зраци. И уште, земи кого било полуден и бесен и приведи го на овој свет гроб, каде што се моштите на маченикот, и ќе видиш како демонот во истиот миг ќе изрипа и ќе побегне како од оган изгорен. Од овие зборови е јасно дека многубројни чуда се случувале на гробот на светиот маченик Јулијан. Преподобни Јули и Јулијан биле браќа од областа Мирмидонија. Од малечки биле воспитувани во христијанството со завет дека секогаш ќе живеат во дејство и ќе служат на црквата. Јули бил презвитер, а Јулијан дјакон. Од царот Теодоси помладиот издејствувале грамота за да можат по целото царство да ги уриваат идолите и да зидаат христијански цркви. Како двајца апостоли, овие двајца браќа ги обраќале нехристијаните во христијани по истокот и западот и зидале цркви. И зидале 100 цркви за време на својот живот. Се упокоиле мирно во Господа близу до Медиолан. Жителите на Медиолан го повикуваат светиот Јулијан на помош против волците. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум.